Почитувани граѓани, почитувани медиуми. За 14 месеци градска власт на ВМРО-ДПМНЕ во градот Скопје, главниот град потона во хаос и безиденост. Јавниот превоз не функционира, јавните претпријатија се во катастрофална состојба, а од деновиве Скопје повторно е еден од најзагадените градови во светот. И покрај алармантната состојба, градот не презима ништо да се заштити здравјето на граѓаните. Една година ВМРО-ДПМНЕ не презима ништо за да го спречи загадувањето, иако во кампањата пред граѓаните ветуваа дека ќе реализираат низа мерки за да се стави крај на овој проблем. Напротив, сѐ што градската власт на ВМРО-ДПМНЕ прави во овие 14 месеци не е спречување, туку поттикнување на загадувањето. Во оваа година трократно се намалени средствата за животна средина во градскиот буџет, а сериозно беа намалени и средствата за субвенционирање набавка на инвертори од страна на физички лица. Нема ниту еден од петте најавувани мегапаркови, а дивите депонии не само што не се чистат, туку постојано никнуваат и нови. Центарот на Скопје, како и многу урбани населби во неговото опкружување, се преплавени во смет и ѓубре. Сето тоа е последица на неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ, партија која се интересира само за провизиите и рацете во медот, но не и за потребите на градот Скопје. Градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ се најнеспособните градоначалници. Благодарам.